Денешниот ден е повод кој што сме собрани во училиштето со Димитар Влахов по плочување на задниот дел од училиштето. Тоа е поголема површина, 1260 квадрати. Само овој дел во нашето училиште не беше поплочен, па некако грубеше, а сега училиштето е комплетно уредено и нема место кој што не е добро средено. Покрај ова, ние поставуваме во паркот и канделабри, каде што тие ќе бидат нови канделабри, устранувајќи ги старите, дотраени канделабри. Покрај тоа, во ова година, направивме и ракометно игралиште, кој што беше исто така со средствата на Општина Струмица. Фасадирање на училишната зграда, донесување нови 24 LCD проектори, кои што ги добивме овие денови и ќе бидат поставени во секоја училница за да можат подобро да изведват наставата наставниците. Покрај тоа има уште многу работи, но кога ќе биде сето тоа комплетно, ние ќе имаме и едно посвечена манифестација, каде што ќе биде поканет градоначалникот и Општина Струмица да биде свечено отварање. Заборавив да кажам дека овде ќе биде извршена комплетно и гасификација на спортската сала.